Sunteți în regiunea Macedonската himna, dineska vo просторите на Економскиот факултет во Кучани, се одржа првиот академски час за учебната 2014-2015 година. Околу 40 на бруцоши свечено ги зема индексите, а веќе од утре ќе ги започнат предавањата на двете поради лошиот одзив едва оформени насоки, банкарство и сметководство, финансии и ревизија. Само 40 на студенти одлучија своето високо образование да го започнат токму на Економскиот факултет во Кучани. Настанот го отвори доцент доктор Оливера Трајкова-Георгиевска, која им посака добре дојде и многу успех на студентите во текот на 4-годишното студирање. Иако одзивот е мал, Трајковска вели дека забележан е благ пораст на запишани студенти во однос на минатата година, а предстои уште еден уписен рок. Денес беше првиот академски час, согласно бројот на запишаните студенти, тие како што видовте и се појавија. Бројот на студентите е релативно мал во однос на квотата која беше предвидена, меѓутоа тоа е капацитетот на Кочани. Сепак, можеме да се пофалиме дека во однос на ланската година имаме мал процент на покачување на бројот на запишаните студенти и веруваме дека во иднина студентите ќе искористат оваа можност, ќе ја препознаат, значи предноста да студираат во собствениот град, а да не одат во други градови. Но сепак, сме задоволни, се формирани веќе две насоки, сметководство, финансии, ревизија, банкарство, финансии, осигурување, значи тоа е новата насока која од оваа година веќе почнува во Кочани. Инаку годинава на Економскиот факултет во Кучани со дисперзираните студии во Штип, Струмица и Радовиш, слободни за упис беа вкупно 400 места поделени во 6 насоки. Најголем интерес студентите и оваа година пројавиле за насоката сметководство, финансии и ревизија.